Општина Велес и Комисијата за доделување на стипендии распишаа конкурс за стипендирање на талентирани средношколци и студенти. Конкурсот ќе трае до 17 ноември. Право на пријавување имаат сите талентирани средношколци и студенти кои се жители на општина Велес. Сите е потребно во текот на своето образование да имаат остварено исклучително добри резултати. Конкурсот ќе трае до 17 ноември и ги повикуваме сите ученици, средношколци кои остваруваат различни успеси на меѓународни и на државни натпревари, кои имаат континуиран одличен успех и кои сметаат дека ја заслужуваат оваа стипендија, да ги подготват документите кои ги имаме во конкурсната документација, а конкурсната документација е објавена на сите веб портали на општината Велес, еве сега и вас ви информираме како медиуми, можат да ги видат сите потребни конкурсни документи и да ги приложат заклучно до 17 ноември. Од Комисијата за стипендирање на талентирани ученици велат дека ова е уште една можност да им се помогне на успешните како поттик за уште подобри резултати во школувањето. Оваа година ќе бидат стипендирани вкупно 20 ученици, односно студенти. Советот на општина Велес веќе донесе одлука за зголемување на бројот на стипендисти за оваа учебна и академска година. Бројот на стипендии кои досега ги доделувавме, а беа осум за средношколците и осум за најдобрите студенти, од оваа учебна година и од оваа академска година да се зголеми за плюс две. Така што од оваа учебна година се распишува конкурсот за доделување на 10 наместо на осум средношколски стипендии и за 10 наместо за осум стипендии за талентираните студенти. Тоа е една од информациите и тоа е една од добрите работи, затоа што Советот на општината Велес, а и ние како членови на оваа комисија, сметавме дека доколку општината има можности, доколку може да се помогне на сите наши талентирани ученици од општината кои исполнуваат и кои остваруваат добри резултати, да се обидеме, да смогнеме сили колку што можеме да им излеземе во пресрет, за да нивното учење и нивното студирање на некој начин им го олесниме. Од локалната самоуправа велат дека во годините наназад имало добар интерес кај учениците за добивање на една од двата виде стипендии. Стипендиите се за 9 месеци, а нивната висина изнесува 1500 денари за средношколците и 2000 денари за студентите месечно.